Во дисторзија, единствена дама покрај останатите момчиња, и тоа девојка која што свири бас гитара, така? Да, ама некогаш сум и замена гитара, некогаш знам и на тапани да тропам. Па. Оу, тоа е едноставна работа да музицираш на повеќе музички инструменти? Па, мене лично ме влече тоа, па затоа го сакам тоа што го правам и мене ми е лесно лично. Така. А со оглед што Дисторзија веќе настапуваше, каде ќе ни откриеш? Првично требаше да се викаме Честерфилд. Тоа беше кога се собравме, бендов кога се создаде во мај, крајот на април, почетокот на мај, бидејќи требаше да настапуваме на натпревар во Радовиш, Масум, што беше само за стручни школи. И уствари така се собравме бендот. Од УЗУС ме викна другар ми, Филип, и ме праша дали сакам да им бидам басист, но немавме тапанар. И реков, може двајца гимназијалци, може двајца, оваа тројца од УЗУС. И така уствари се создадовме. Првиот настап ни беше во Радовиш, на Масум. Па после тоа видовме дека ни тргна работата. Па ме викна, ме открија од Масум и ме викна на Јут фестивал во Струмица. Па таму настапувавме во август, на 12 август, на Денот на младите. И таму веќе се викавме Дисторжен, како што ни е сега името. Веќе повеќе искуство стекнавме од тоа и повеќе луѓе не открија. А пред две-три недели во Велес го имавме првиот настап во Европската куќа, благодарение на Младинскиот центар и на Europe House Велес, што ни дадоа просторија да музицираме, да покажеме што знаеме, што умееме. И го прескокна намерно фактот дека три настапи, ама има освоено и веќе и награда? Да, тоа што беше во Радовиш беше натпревар и ние освоивме второ место државно. Така да веќе имаме со што да се пофалите. Да. А како е да се функционира помеѓу четири момчиња? Се функционира. Начинот, тие тебе ти удоволуваат или ти мораш нив? Мене ми се они другари, уште од порано се знаеме, така да се дружиме веќе, сето тоа. Па, не е многу лесно, ама буткаме. Ти благодарам.